Горд сум што еве ова по втор пат како претставник на Комора на органски производители успеваме да за многу кратко време една иницијатива прерасне во реалност. Пред 6 години успеваме за четири работни дена да формираме и да собереме доволен број на организации и компании за регистрирање на Комора на органски производители. А целта и намерата на ова здружување со вас кои сте во општина Куманово, Североисточниот плански регион и пошироко во државава, претставници на озбилни организации кои имаат озбилни манифестации. Ми е посебно чест и задоволство што еве овој ден го потпишуваме овој меморандум за соработка. Сакам моментот да го искористам да од овдека пратим една порака до сите лица, организации или справни субјекти, како од невладини, така и од владини сектори, да сватат дека ние сме веќе озбилна организација во делот на манифестации, саеми и од култура, и од развој на земјоделие и животна средина, и од екотуризмот, и пошироко социјалата и негување на традиција. Да ја поздравам оваа иницијатива и се надевам навистина на плодна соработка. Се работи за сериозни организации кои што имаат капацитет и можности да организираат и манифестации, и развој и на екотуризмот, и селскиот туризам, и на други манифестации кои што веројатно ќе бидат во интерес на поширокиот регион, не само на општина Куманово. Целиот Североисточен плански регион нуди можности кои што ние како организации треба да ги практикуваме и да ги искористиме за поширок развој. Чест и задоволство ми е да ја прифатам иницијативата која што веќе ја склучивме и во еден меморандум за соработка со Комората за органски производители, како и со сите останати правни субјекти кои што се овде. Станува збор за 11 здруженија и правни субјекти кои што функционираат на територија на Куманово, Старо Нагоричане и пошироко во североисточниот регион. Меморандумот го склучуваме како иницијатива за приклучување на повеќе манифестации и саеми кои што се организираат на оваа територија. Би почнала со саемот Органска трпеза, која што е во организација на Здружение Живот. Веќе 5 години по ред традиционално го организираме овој саем како здружение. Оваа година веќе е во подготовка шестото издание на саемот и нормално сега во пошироко издание со сите наши соработници веќе овде. Станува збор за, како што кажа претседателот на Комората, за манифестации од различен тип на организирање на настани. Тука станува збор за Дарови од природата, манифестација која што е во организација на Комора на органски производители. Саемот Агромак, кој што од минатата година почна да го организира компанијата Адут ГВН од Куманово. Козјачија во срцето, манифестација Бајловски средби, исто така во организација на Екогард, Денови на гравче, Празијада, Традиција во душа, Нова рува во старо кројки во организација на Етнофолк студио, Мед е лек за долг живот во организација на Здружението на пчелари Трмка, и манифестацијата Макавејски средби, која што од минатата година почна да се организира на територија на Ранковце. Ги поканувам и јас во име на Здружението и во име на сите претставници овде, сите други организации кои што организираат вакви манифестации, доколку сакаат да ни се приклучат во оваа иницијатива, да не побараат и да овозможиме идна соработка и со нив.